По процесот на систематски археолошки истражувања во Хераклија сега во тек е процес на конзервација на објектите во овој антички локалитет. Во моментов во тек се зафати на јужниот бедем. После повеќе годишни истражувања, ископувања, тоест археолошки систематски, сега дојде ред да се тие ископувања да се намали нивниот обем и се тоа што беше ископано од архитектонски објекти, исто така и од движен археолошки материјал, да се документира, да се конзервира. Значи, конзервацијата на архитектурата е еден подолг процес. Години работевме последниве години на тие конзерваторски истражувања, изработка на конзерваторски проекти кои се така еден пообемен дел од работата. Конзервацијата следи после повеќегодишни ископувања во Хераклија. Се работи на конзервација на објектите во Хераклија. Познато ви е дека веќе 7 години владиниот проект за систематски археолошки истражувања на Хераклија даде изобилство од материјални сведоштва за овој град и сега, како што следи во заштитата на едно културно наследство, следат конзерваторски зафати на овие објекти, се работи посебно на јужниот бедем на кружната кула. Ке се конзервира и дел од архитектурата. И најпосле веќе ова година ќе почнеме со конзервација на дел од архитектурата и сето тоа ќе продолжи и следниве години, затоа што сите овие нови објекти кои ги откривме, значи треба да темелно да се делумно да се реконструираат, добра реставрација и нормално презентација на посетителите, затоа што џабе ние ако сето ние тоа го ископаме, ние го презентираме пред јавноста. Нормално тука следи во исто време и обработката на движниот материјал од научен аспект и нормално за понатаму да се проследи во музејските поставки. Покрај вредните пронајдоци, туристите ги привлекуваат и тековните работи во Хераклија. Тие се интересирани и за архитектурата, значи се тоа на заприказната за Хераклија. Исто последниве години им е доста интересно за тоа што се работи на локалитетот интензивно, па додат да ги посетат и пунктовите на кои се истражува. Од година во година бројот на посетители кои се интересираат за античкиот локалитет Хераклија расте, а истиот го посетуваат и странски археолози.